Кратење немало на пензиите никако, тоа е некаква си дезинформација. Сакате да одам компаративно што значат тие 5% кои што ВМРО ги правело и што значи регуларното усогласување, или сакате само цифра, вака ве прашувам и сите, цифра, колку ќе добијат сега, колку добивале со ВМРО-ДПМНЕ? Цифра. Цифра. Е, сега. Секој пензионер со почитување на законот за пензии, да, во членот за усогласување на пензиите со трошоците, растот на трошоци за живот и растот на плати во Македонија, тие ќе добијат 180 денари за секој месец од јануари до декември. Заради тоа што имаме речиси 1% до јуни и од јули имаме уште 1% до крајот на годината. Е, сега, со тоа имаме 2160 денари ќе добие секој пензионер за 2017 година, затоа што ќе го почитуваме законот. Што правеше ВМРО-ДПМНЕ во 2016 година? Пензионерите добија еднократно за цела 2016 година 630 денари. Зошто? Поради тоа што усогласувањата два пати годишно ВМРО им ги скрати и им рече во ноември, со ноемвриската исплата, тоа се исплаќа во декември, тоа е ноемвриска пензија, се исплаќа во декември, ќе добиете 630 денари. За вкупно цела година, пензионерите за 2016 година добија 630 денари и со тоа беа задоволни. Навистина, нит сме ветиле, нит ќе ветиме некогаш кратење на право на пензионерите. Со тоа им било скратено правото да како растат трошоци за живот и плати, така им растат пензиите. Значи, ние ќе им дадеме за една година 2160 денари, во 2016 добиле само 630 денари. Така е, мислам, сега чиста работата. И дополнително на крајот на секоја година ние се обврзавме дека ќе ја процениме кондицијата на буџетот и ќе обезбедиме дополнително покачување доколку буџетот ни го дозволува истото. Пензионерите се важна група на граѓани во Македонија, тие го граделе нашето општество и навистина се грижиме како влада за истите и ќе продолжиме да унапредуваме нивната состојба. Но кратење на членови од законот одат спротивно на нив, зашто ќе видите, секоја година ВМРО го укинуваше член тој, се укинува, но се даваат 5%. Кога? Во ноември. И супер, им давате 630 денари и вие сте ја завршиле работата со четири пати помала сума. Но тоа не е праведно.